Драги првачиња, добре дојдовте во нашата е-училница. Се викам Елена Тодевска, работам во Општинското основно училиште „Свети Кирил и Методи“, село Кучевиште, како наставник во прво одделение. На денешниот час по македонски јазик ќе работиме препознавање на буквата Б. Целта на часот е да се оспособите за визуелно препознавање на големата буква Б, како и да именувате зборови каде гласот Б се наоѓа на почетокот, средината или на крајот на зборот. Потребен материјал за денешниот час ни е прибор за цртање. Часот ќе го започнам така што ќе ви прочитам краток текст кој треба внимателно да го слушате, со цел на крајот да одредите кој глас е најзастапен во текстот. Боби и баба Босилка. Боби беше болен. Неговата баба Босилка беше до него. Болното дете треба да се негува. Бабата направи чај од босилок. Беше топол и лековит. Од него болката ќе избега. Баба тоа го знае. Ајде да видиме. На кој глас најчесто започнаа зборовите во овој текст? Така е, тоа е буквата Б. Да видиме, што имаме овде? Какви се овие шаренила? Дали некој знае што претставуваат овие сликички? Мене ми наликуваат на буквата Б. И па, дечиња, ова е најава за тоа што следува за овој час. Денес ќе го препознаеме символот, буквата на гласот Б. Како се пишува буквата Б? Една права линија, една легната и една полукружна крива линија. Малечката буква се пишува со две полукружни криви линии. Сега, откако видовме како се пишува буквата Б, дали може некој да ми каже пример за предмети кои почнуваат на буквата Б? Јас издвоив неколку, а тоа се: брод, бебе, буф. Балон, банани. Ајде сега да погледнеме и неколку примери каде што предметите во зборот ја содржат буквата Б. Барабан, таблет, лебед. Да видиме каде се наоѓа буквата Б кај овие зборови. Кај барабанот, буквата Б се наоѓа на почетокот и во средината на зборот. Кај таблетот, буквата Б се наоѓа на средината на зборот. Кај лебедот, исто така буквата Б се наоѓа во средината на зборот. Да видиме други примери. Голуб, заб. Кај гулабот, буквата Б се наоѓа на крајот на зборот. Исто така и кај забот, буквата Б се наоѓа на крајот на зборот. За крај, ова беа неколку примери преку кои се запознавме со буквата Б. Секако, го пронајдовме и местото каде се наоѓа. Сега вие сте на ред. Најпрвин пронајдете зборови во вашиот дом кои почнуваат и ја содржат буквата Б во себе, кажете им го на своите родители, а потоа, со нивна помош, земете го потребниот материјал, додадете волница, лепак и лист од блок и изработете ја буквата Б по ваша фантазија. Благодарам. што бевте дел од оваа наша е-училница. Останете со добро здравје.